Меѓутоа, тука имаме и два објекти во таа компанија, така што тука исто така настанува конфузија во однос на тоа кон кој објект било применета мерката запечатување. Запечатувањето било извршено на кафе барот. Значи, јас не знам на оваа директорка како не е срам да збори за конфузија и за грешка во кој што загинаа 62 двајца млади луѓе, а над 200 беа повредени. Значи, што направиле они? Наместо да ја запечатат дискотеката Пулс, кај што се детектирани неправилности, го запечатуваат кафичот на Газда Деко. И некој сега сака да ми каже дека ова било грешка и конфузија, дека некој тоа не го направил намерно. И дополнително, како е платена глобата за дискотеката Пулс? Ако имала блокирана сметка фирмата. Би требало да одговараат инспекторите на УJП. И би требало да одговара одговорното лице во УJП. Одговорно лице во УJП, согласно хиерархија, е и директорката на УJП. Би требало сега, на пример, да биде повикана на одговорност.